И општина Свети Николе го чествува патронот на својот град, празникот Свети Никола. Голем број граѓани денеска на плоштадот во Свети Николе заеднички со народен собир музика го прославија заштитникот на својот град. Градоначалникот Дејан Владев го честита празникот на сите граѓани. Почитувани мои сограѓани, сакам да ја искористам приликата во мое име и во името на општина Свети Николе и сите локални институции што припаѓаат кон општина Свети Николе, да го честитам овој светол, голем ден, Свети Николај, патрон на нашиот град. Во исто време сакам на сите оние што го носат името на светецот, да им го честитам именденот, а на оние што ја слават славата да им посакам вечна и среќна слава. Во посета на Свети Николе денеска беше и претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Овој ден да биде ден на сплотување и заедничка победа, порача тој. Ова е голем ден, голем христијански православен празник. Практично на сите оние кои што го имаат како куќна слава, сите оние кои што го слават како именден, да им го честитам името, да им ја честитам славата, да им посакам пред се здравје, среќа, нормално берекет за нив, да имаат хармонија во нивните домови, а впрочем и сите ние, цела Македонија, сите граѓани. Ценам дека ова се моменти кога треба да се сплотиме, да се обединиме. Ова се моменти кога луѓето едноставно, секој секому е пријател, моменти кога секој секому подава рака. Ценам дека на нашиот народ му е потребно едно големо обединување во следната година, обединување кое што ќе резултира со многу заеднички победи во годините кои што доаѓаат. Празникот Свети Никола е заштитник и патрон празник на Свети Николе.